Добар ден, ученици! Еве не повторно во е-училница, повторно заедно на час по математика во второ оделение. Јас сум оделенски наставник Наташа Тодоровска од Основното училиште Ѓорги Сугарев од Битола. На денешниот час по математика ние ќе правиме групи. Значи, ќе учиме како да препознаваме броеви што се добиваат со броење нанапред и наназад, по два, три, четири, пет и 10. Или ќе правиме групи од по два, групи од по три, групи од по четири предмети, групи од по пет предмети. А како ќе го правиме тоа најлесно? Тоа ќе го правиме најлесно со помош на графчиња и вие треба да си обезбедите 30 зрна граф, за да можеме да ги групираме во исто време, значи, графчињата и да совладуваме формирање на групи со помош на графчиња. Освен нив, подгответе си и тетратка по математика. И потоа вратете се да си продолжиме со часот. Бидејќи сме подготвени, ајде да формираме групи. Колку графчиња има на сликата? Толку повлечете си и пред вас. Првен избројте и избројте ги на сликата, а потоа избројте си и од вашите графчиња. Сигурно изброивте дека се 10 и подгответе си 10 графчиња. Бидејќи следува прашање: колку групи од по две можеш да направиш? Значи, од овие графчиња треба да формираш групи од по две графчиња. Ајде, тоа да го направиш исто, на овој начин како и сега. Една, две, три, четири, пет. Ако броевте по два, многу брзо вие ќе ги изброевте 10-те графчиња во групи од по две. Два плус два плус два плус два плус два е еднакво на 10, или вие формиравте пет групи од по две графчиња. Погледнете си кај вас, значи, во графчињата и видете дали сте направиле вакви групи. Доколку не, тогаш веднаш тоа да го направите, за да имате точна задача. Пет групи од по две графчиња е еднакво на 10. Формираме групи. Истите 10 графчиња. Сега соберете ги повторно на едно место и треба да направите групи од по пет графчиња. Колку групи од по пет графчиња сега можеш да направиш? Една група од по пет, уште една група од по пет, или 10 е две групи од по пет графчиња. Ние всушност собиравме пет плус пет е еднакво на 10, или тоа се две групи од по пет графчиња. Ајде, ученици, сега ќе правиме групи од по три. Ќе правиме групи од по три ѕвездички од овие што се претставени на сликата. Ваша задача е да ги изброите првен ѕвездичките. Сигурно изброивте дека се 12 ѕвездички, а ваша задача е да си извлечете 12 графчиња, исто како ѕвездичките што ги имате тука, за да можеме полесно да групираме. Дадена е и една бројна оска, каде што се претставени броевите од 0 до 12, исто колку што има и ѕвездички. Е сега, како ќе правиме? За да формираме групи од по три, ние треба да тргаме наеднаш три графчиња или да заокружиме тука три ѕвездички. И вели, една група од по три. Или нула плус три е еднакво на три. Јас веќе изброив три графчиња. Сега треба да избројам уште три графчиња, односно три ѕвездички. И велам, втора група со три ѕвездички, три плус три е еднакво на шест. Јас од групата 12 ѕвездички направив две групи или вкупно шест ѕвездички ги групирав. Продолжувам понатаму. Трета група од три ѕвездички или шест плус три е еднакво на 9. И ми останаа уште три ѕвездички кои што треба да ги групирам, или на деветте ги додавам уште овие три и велам 9 плус 3 е еднакво на 12. Во овој случај јас формирав групи од по три со броење нанапред. 3 плус 3, 6, плус 3, 9, плус 3, 12. Но, бидејќи пред нас имаме 12 графчиња, 12 ѕвездички, ќе ве замолам сега повторно да ги соберете во група, заедно 12, бидејќи сега ќе броиме наназад. Значи, ќе формираме групи од по три со броење наназад од 12. Значи, од 12 тргаме три наназад. 12, значи 11, 10, 9. И велиме 12 минус 3 е еднакво на 9. Една група од три формиравме, девет ни останува. Или продолжуваме понатаму. 9 минус 3. Повлекуваме уште три графчиња пред нас и доаѓаме до оваа ситуација. 9 минус 3 е еднакво на 6. Формиравме две групи од по три, ми остана уште шест графчиња пред вас да ги групирам. Заедно работиме, нели? Ајде, повлечете нови три графчиња бројки наназад. 5, 4, 3. Еве ја следната група од графчиња. 6 минус 3 е еднакво на 3. И последните графчиња што ви останаа, со броење наназад 2, 1 или 0 и велиме 3 минус 3 е еднакво на 0. Значи, ние сега правевме групи со броење нанапред по три и формиравме четири групи по три, 12, но и со броење наназад од 12, со броење наназад по три и повторно направивме четири групи. Ајде сега да решаваме вакви задачи со групирање, притоа ќе ја користиме табела 100, но секако можете и графчињата кои што се наоѓаат пред вас. За оваа задача вас ви требаат 20 графчиња. Може да си ги подготвите, да ги изброите и да се исправиме па да следиме заедно. Наша задача е да откриеме 20 е колку групи од по четири. Треба да откриеме колку групи ќе добиеме со броење по четири. И почнува. Еден, два, три, четири. Повлекувате четири графчиња или броиме на табела 100 до четири. Еве првата група од четири. И велиме: 0 плус 4 е 4. Продолжуваме со броење во четири. 5, 6, 7, 8. Или еве ја втората група. 4 плус 4 е еднакво на 8. 9, 10, 11, 12. Третата група со броење по четири. Или 8 плус 4 е 12. Продолжувам. 13, 14, 15, 16. Еве ја четвртата група со броење по четири, или 12 плус 4 е 16, 17, 18, 19, 20. Стигнавме до бројот 20, бројки по четири и формиравме една, две, три, четири, пет групи. Или 25 групи од по четири. Дали тоа можете да го проверите и со помош на графчињата? Може да си го стопирате видеото и проверете дали со вашите 20 графчиња вие ќе формирате пет групи. Ајде да провериме, да правиме нова задача, да решаваме каде што ни се потребни 25 графчиња или ќе правиме групи од по пет, па да видиме колку групи ние ќе направиме. На ист начин, броиме до пет. Ова е првата група. Или велиме, 0 плус 5 е еднакво на 5. 6, 7, 8, 9, 10. Или 5 плус 5 е еднакво на 10. Тоа е втората група. Еден, два, три, четири, пет. Третата група е кога на 10 му додаваме уште пет гравчиња. Еден, два, три, четири, пет. Четвртата група е кога на 15 му додаваме уште пет гравчиња. Еден, два, три, четири, пет. И стигнавме до бројот 25, односно пет групи од по пет гравчиња е вкупно 25 гравчиња. На овој начин, ние со помош на табела 100 и со броење нанапред, формиравме пет групи од по пет гравчиња. Хајде истите задачи сега, но со броење наназад. Значи, тргнуваме од 20 гравчиња или од бројот 20 на табела 100 и броиме наназад. Ајде заедно со мене. Еден, два, три, четири. 20 минус четири е шест. Броиме. Еден, два, три, четири. 16 минус четири е 12. Кој би бил наредниот број? Така, наредниот број би бил осум, бидејќи 12 минус четири е осум. Еден, два, три, четири. Осум минус четири еднакво на четири. И на крајот имаме четири минус четири е еднакво на нула. Или 20 е колку групи? Еден, два, три, четири, пет. Пет групи од по четири. Или, исто како и претходниот пат кога броевме, формиравме групи со броење нанапред. Што мислите, како ќе биде со броење наназад од бројот 25? 25 минус пет е еднакво на 20. 20 минус пет е еднакво на 15. 15 минус пет е 10, а 10 минус пет? Одлично. 10 минус пет е пет. И последниот чекор, пет минус пет е еднакво на нула. Или формиравме пет групи од по пет броеви. Сега да споредиме кој начин на групирање е полесен. Со броење нанапред или со собирање и со броење наназад или со одземање. На двата начини ние добивме подеднаков број на групи, но дали е полесно да броиме нанапред или да броиме наназад? Можете слободно да ги разгледате примерите кои што ги решивме и самите размислете кој начин за вас е полесен. Бидејќи следува домашна работа. А тоа е, колку гравчиња има на сликата, толку гравчиња вие ќе си изберете за да можете да решавате. Прва задача. Колку групи од по две гравчиња можеш да направиш? Втората. Колку групи од по три гравчиња можеш да направиш? Колку групи од по пет и колку групи од по 10 гравчиња можеш да направиш? Можеш да си ги нацрташ гравчињата, па да си заокружуваш за секоја задача. А ако не се гравчиња, можете да ги нацртате со помош на шаблонче, нека бидат кругчиња. И како проблем задача, дали можеш да направиш групи од по четири гравчиња? И дали ќе бидат сите гравчиња вклучени, значи во групата, или ќе ви остане нешто надвор од групите? Се надевам дека на овој начин полесно ќе сфатите како се прават групи, а во следните часови ќе откриете зошто ни е потребно групирањето и што со негова помош полесно ќе научиме да решаваме. Ученици, се гледаме во некоја следна прилика на некој следен час по математика.